Секако постои груба игра, но ние кога излагаме на терен, тоа едноставно е поголемо од нас. Јас сум Моника Јанеска, имам 25 години и професионално се занимавам со ракомет. Моментално играм во Турција и настапувам за женската сениорска репрезентација на Македонија. Одлуката не ја донесов сама, тоа беше со поддршка на моите родители. Голема е разликата кога одиш во странство, секако они те земаат како професионален играч и они бараат максимална вложеност, труд во работата, но исто така многу повеќе го ценат тоа што го покажуваш и играш. Јас веќе 12 години се занимавам со ракомет. Тоа биле премногу утакмици. Најмногу што се сеќавам во моментов е тоа прошлата година, каде што дадов 15 голови. Тоа е за мене рекорд во мојава досегашна кариера. Градиме спортски дух, учиме за порази, победи, како да се справуваме со тоа, пријателство. На младите би им препорачала да ги следат своите соништа, напорно да работат и да се трудат во остварување на својот сон, а на институциите би им препорачала да им помогнат на младите во борбата за успехот.